Здраво! Денес низ серија на чекори ќе ви покажеме како да стигнете до издавање на решение за прв циклус на студии. Доколку високото образование од прв степен сте го завршиле во некоја високообразовна установа во странство, за да ви биде признаена дипломата во Република Северна Македонија, потребно е да поднесете барање за признавање на странска високообразовна квалификација до Министерството за образование и наука. Одиме на веб страницата на Националниот портал за е-услуги, uslugi.gov.mk. Натискаме „Најави се“ и ни се отвара делот за најавување, каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето „Корисничко име“ го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емајл адреса, и во полето „Лозинка“ ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на „Најави се“. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за е-услуги. Овде ја бираме опцијата „Животни настани“ и од подменито ја бираме опцијата „Едукација“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја избираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Издавање на решение за прв циклус на студии“ за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на „Аплицирај“, кое ќе не однесе на делот за поднесување на барање за оваа услуга. Овде од паѓачкото мени избираме јазик, при што со изборот на јазик започнува процесот на вчитување на нашите податоци и креирање на барањето за електронската услуга. По вчитувањето на нашите податоци, порталот за оваа услуга ни бара да продолжиме надолу со пополнување на празните полиња. Односно, освен веќе пополнетите полиња, порталот ни бара и националност, па улица и број, телефон, кои доколку ги има, автоматски ќе се пополнат од профилот на барателот на Националниот портал за е-услуги. Потоа следува да се одбере какво решение да се донесе, односно признавање, еквиваленција или признавање и еквиваленција. Следно се бира дали решението да се издаде и во хартија со да, не одговор. Доколку се одговори со да, ќе се отвори поле за да се напише адресата на доставата на хартиеното решение. Понатаму, во барањето се пополнуваат полиња за високообразовната институција каде се завршени првиот циклус на студии во странство, односно назив на високообразовната установа, адреса, град и држава на установата, како и веб адреса на истата. Потоа следуваат прашања за студирањето, односно од паѓачкото мени се бира студиската област насока, па се бира начинот на студирање со штиклирање на понуденото, па се бараат податоци за стекнатиот степен, титула, назив или звање, па се бира траење на студии според студиската програма, број на години. Следно се бира од календарот датум на запишување на студии, па датум на завршување на студии и датум на издавање на квалификацијата. Следува да се избере од паѓачкото мени условите за стекнување на странската високообразовна квалификација, па да се одговори со да, не на прашањето дали квалификацијата е стекната на еден од првите 500 универзитети според листата на Шангајскиот Џио Тонг универзитет, US News и Report и Times Higher Education Supplement, World University Ranking, и на крај се штиклираат изјавите со кликање на нив. Следен чекор е да се кликне на „Поднеси“, при што ни се покажува веќе креираното барање и следен чекор е да се кликне на „Потврди“. Постои и опција да се зачува веќе креираното барање, за покасно да се поднесе. Тоа се прави преку кликање на Зачувај, но и да се откаже истото со кликање на Откажи. Потребно ќе биде кон барањето да се прикачат и потребните документи кои се детално опишани во услугата и да се изврши плаќање во износ од 4750 денари за оваа услуга. Максимален рок за добивање на оваа услуга е 60 дена од аплицирањето.